Локалната самоуправа на Кочани презема дисциплински мерки против неколкумина вработени во општинската администрација поради неетичко и политичко дејствување во просториите на општината. Во средата попладне во општинската зграда биле поставени плакати со повик за учество на политичка трибина, пошто одговорните веднаш реагирале и преку снимки од видеонадзорот ги откриле сторителите. Против нив, согласно законските прописи, од Одделението за човечки ресурси се преземаат соодветни мерки. Раководството на општина Кочани се оградува од вакви дејствија, го осудува секое партиско и неетичко дејствување и ќе побара целосна одговорност за сторениот дисциплински престап од овие вработени, меѓу кои се и високи раководни службеници. Жалиме што личности кои треба да бидат столбот во работењето на општината не можат да се ослободат од партиските матрици. Ова е уште еден пример за истакнување и наметнување на нивната политичка определба, со што ја уриваат довербата на граѓаните во работата на институциите на јавниот сектор. На вакви лица кои не се во функција на развојот на општината, не им е местото во тимот на ова општинско раководство, се вели во писменото известување од кабинетот на градоначалникот Николчо Илиев. Илиев додаде дека вработени во општинската администрација ги фотографирале политичките плакати, пошто ги испратиле на социјални мрежи и до одредени интернет портали, за што исто така се преземаат санкции.